Сме на 3650 метри надморска висина, се движиме од станицата Мир, околу 3500 до Конгарабаши на 3750. Неподносливо е топло. Денеска ќе одиме до 4500 за аклиматизација и ќе се спуштиме да скиеме на Гарабаши, а утре е план да го качуваме врвот. Како иде, вкусно? Скоро 2 сата е сабајле. За пола сат ќе тргнеме кај врвот, очекуваме за 6-7 часа умерено темпо и да се качиме. Која висина сме, Тоде? 4000, негде 400. Како си, Кире? Можно. Браво, Тоде. Браво. Ни требаше околу 8 часа отприлика од Гарабаши, што окей, за планинарење солидно време стварно, ама поприлично се измачивме. Сепак се 5600, беше студено, добра аклиматизација за трката и добро искуство, успех во секој случај, да. Добри ден. Хладно, смрзна за нос. И за дечко. Е, ова е последица од тоа што беа по сонцето гора. Е, замрзнатици од втор степен, како изгледаат. Кире Мачка, Солкосерил, тоа во Русија. Кире, ова ти го препиша доктор, да, со рецепта, рецептата. Чак ми кажа и да не идам на ладно веќе. Еве, појро. Ние сме добри, така? Добри сме, генерално. Добри. Генерално. Good luck, Carl. Thank you so much. Yeah. You the same too. Thank you. Одлична трка денеска на вертикалот. Одлични услови, студено време, добар снег. Јас сум задоволен, да речам, од трката, од 2450 беше стартот, на финишот беше на 3450. Беше задоволство да се трча со оваа елита од многу држави. Заврши за 58 минути и 11 секунди. Саат време и 2 минути ми беше моето време. 54 минути, 34 секунди според мојот часовник, тука треба да е секунда, две. Всушност сум презадоволен и ова на некој начин беше еден вид загревање за неделната трка Скај маратонот од Азау до врвот на Елбрус до 5600, кога се надеваме дека ќе имаме нешто подобри временски услови и дека ќе го фатиме временскиот лимит од 7 часа. Со Тоде сме на Гарабаши. Стигнавме до овде за околу саат и 20, сега е саат и 29, облакаме опрема, Бонев само што тргна нагоре. Уф, условите се за сега добри, па ќе видиме, се чувствуваме супер. 4300 метри. 4650 метри. Некаде отприлика 4700 па ступова. Окей, се чувствувам, се чувствува и висината. Уф, ќе стегнеме задни. Висина 4900, кај заглавениот Ратрак. Значи сме нешто повисоко од Мон Блан, имаме уште до врв 750 метри висински, најтешките. Со Бонев сме на контролна точка Седло, 5350 метри надморска висина, 4 часа 55 минути, значи сме длабоко влезени, го фаќаме лимитот, така што ќе стегнеме заби и нема откажување. Треба и Тоде да е негде позади, на 15-тина минути отприлика. Уху! 5 часа и 35 минути. Уху! Finish is my place at Sky Marathon. It's not your place, not your time. 5 часа 35 минути. Уф, јако време. Добро се чувствувам. Треба да стигне Бонев кај да е. Се спуштам надоле. Еве колку може да биде Елбрус непредвидлив, да се затвори наеднаш. Тука сме со деки на околу близу 5000 метри, 4900. Деки морале да го вратат од седното. Се вратија со една девојка, точно стигнавме 5:30, што се сместени во хотелот. Тоа е тоа, мислам. Имаше уште 350 метри, моја претпоставка за сат и пол се качиле на врв. Нема разочарување, не? Нема. Нема. Ај, нема. Чекај, дојдете го. Ајде. Секоја чест.